Струмица, од срцето на Македонија, испраќаме силна, силна порака. Решивме да застанеме на патот на предавството. Нема да дозволиме да го скршат македонскиот народ, да го избришат македонскиот јазик, да го избришат македонскиот идентитет. Не замеруваат за протестите и не обвинуваат дека ние сме виновни за пандемијата која е излезена од контрола на власта и зема, за жал, се поголем замав. Меѓутоа, и покрај се, и покрај сите притисоци кои ги вршат врз нас, врз граѓаните, се зголемува бројот на луѓето кои се охрабрени да излезат на протест и да кажат не на бришењето на се што е македонско. Нема да го дозволиме тоа, нема да дозволиме да се избришат нашите корени. Затоа ги повикувам сите, сите граѓани да бидеме сплотени во овој момент, да бидеме единствени, да си ја зачуваме Македонија. Помина времето на страв. Отвараме нова страница на отпор на македонскиот народ. Протест сега, за да не биде предоцна. Оставка на Заев. Слобода на народот!